Пред точно две години беше создадена Facebook групата Пробиштип Инфо и за тој период пораснавме прилично големи, така што денес групата брои 4618 членови и содржински изобилуваме со голем број на објави, било тоа да се видеа или фотографии, или пак обични написи во кои граѓаните кажуваат некои свои проблеми или одбележуваат некој успех, било тоа да е личен или пак тимски. Секогаш излегувавме во пресрет на секоја објава на напуштено или изгубено милениче, најден или изгубен личен предмет и безброј други информации кои им значеа на граѓаните, а организиравме и неколку хуманитарни акции. Знаевме да бидеме сплотени и заедно да се радуваме на успехот на нашите спортисти, ученици, уметници и на сите општински репрезенти кои го претставуваа Пробиштип низ најразлични области. Направивме и доста авторски видеа од разновидни настани кои наидоа на прекрасен прием од граѓаните, така што тоа беше поттик да направиме огромен исчекор во еден нов и тоа доста комплексен проект, кој што денес е реалност, токму на вториот роден ден на Пробиштип Инфо. Станува збор за веб страна probistipinfo.mk, независно информативно гласило со кое ќе се обидеме да ги имаме сите најактуелни и официјални информации изворно од општинските институции, политички партии, граѓански здруженија и други релевантни фактори кои имаат влијание врз секојдневието на граѓаните, и тоа сите на едно место, достапни во секое време. Исто така, голем акцент ќе биде ставен и на спортските активности, забавните и едукативни содржини, како и многу други сервисни информации. Се надевам дека ќе ви се допадне веб страната и дека ќе имате разбирање на почетокот, бидејќи ќе ни треба малку време да ја наполниме содржински, но ќе дадеме сѐ од себе тоа да се случи што поскоро.